Игор Ангеловски, новиот тим менеджер на Работнички. Пред два дена почнавте со подготовки, неколку дена ќе бидете во Скопје, потоа се селите во Маврово. Какви се плановите и очекувањата во пресрет на новата сезона? Па добро, да, почнавме пред два дена, на први веќе одиме за Маврово, потоа на 16-ти се селиме на мини турнеја во Београд. Прво беше планирано да одиграме пријателска надпревар со БСК Борче и ОФК Београд. Дојде до мала измена, играме со РАД и со ОФК Београд, така да уште посилен противник обезбедивме. Подготовките се одвиваат нормално, донесовме тројца нови фудбалери кои одлично се вклупуваат во нашиот режим на работа и мислам дека сосема подготвени ќе дочекаме новата сезона. Оваа сезона во нова улога, тим менеджер, претходно бевте спортски директор на клубот. Сега ќе треба и да ја водите екипата од клупата. Каква е вашата визија за новиот Работнички? Па добро, не се плашам од предизвикот. Цел живот сум што се вика во фудбалот. Најпрво верувам во фудбалерите што ги имам, верувам во нивните човечки и играчки квалитети и мислам дека Работнички оваа година ќе игра еден допадлив фудбал, против секој ќе одиме на победа, на секој ќе одиме надпревар од надпревар, значи ќе градиме играта за секој следен противник, така да мислам дека Работнички, како што им одоликува на самиот клуб, ќе биде во самиот врв на македонскиот фудбал. Ке има ли коренити промени и дали треба само да се продолжи она што Работнички го играше изминатата пролет, кога се наметна како еден од кандидатите нели за излез во Европа, меѓутоа на крајот не успеа. Дали Европа е целта за следната сезона? Секако дека прва цел е Европа и не можам да кажам дека ќе има коренити промени затоа што нешто што е добро не би требало да се менува. Нормално дека имам некои свои размислувања што сакам да на кој начин би ги играле над преварите и мислам дека тоа играчите без проблем ќе го прифатат и ќе го демонстрираат на теренот и дека заедно ќе оствариме уште подобри резултати од колку што беше оваа пролет. Нормално тоа е дека е пред се пласман во Европа, понатаму за нешто погоре и ќе видиме. Ви благодарам и на вас.